Специјалната болница за ортопедија и травматологија „Свети Еразм“ Охрид доби оперативен неврохируршки микроскоп, со кој пред неколку денови беше изведена првата успешна операција на тумор на мозок. Со новата апаратура, двајцата неврохирурзи, доктор Митре Милошевски и доктор Мичо Мичуновиќ, ќе изведуваат сложени оперативни зафати за кои претходно пациентите се препраќаа во Скопје. Првата успешна операција, која траеше околу 3 часа, беше изведена врз 73-годишна пациентка на која и беше отстранет длабок мозочен тумор. Беше пациентка 73-годишна со длабок мозочен тумор, длабок мозочен тумор кој што притискаше и до мозочно стебло, значи интервенција која што фактички без оперативен микроскоп сега во современо време не може да се изврши. Ние такви случаи досега ги праќавме во Скопје, одеа по странство, одеа по приватните болници, сега за нашиов регион, за нашиов крај, па и за цела Македонија, такви интервенции ќе се изведуваат, се надеваме, без проблем во нашава болница. Сега неврохирургијата, знаете, напредна е, прилично напредна и фактички без таков оперативен неврохируршки микроскоп не може да се замислат вака сложени оперативни зафати. Особено сложени оперативни зафати на мозокот, сложени оперативни зафати на периферните нерви, сложени оперативни зафати на вратна кичма. При изведбата на првата операција со неврохируршкиот микроскоп покрај неврохирурзите од Охрид присуствуваше и поранешниот министер Венко Филипче. Тој им даде насоки и инструкции на колегите како да го користат новиот апарат. Не престана да работи за време на пандемијата. Ние ги почитуваме комплетно сите протоколи и ден денес ги почитуваме сите протоколи. Значи, пациентите што доаѓаат кај нас мора прво да бидат тестирани, па потоа одат во изолација, чекаме тест, па потоа одат во соби, оттаму одат на интервенција оперативна и се заминуваат дома, значи комплетно со почитување на сите протоколи. Во специјалната болница за ортопедија и травматологија се лекуваат пациенти од целиот југозападен регион. Само лани во време на пандемија беа извршени стотина неврохируршки оперативни зафати. Моментално десетина пациенти се на листата на чекање за изведување на сложена операција со новиот оперативен неврохируршки микроскоп, кој е донација од Клиниката за неврохирургија Скопје.